Мене лично ми е голема чест што можам да присуствувам на промоцијата на монографијата по повод одбележувањето на јубилејот, роденденот, 70 години од основањето на Музеот на град Скопје, а дел од славувањето ќе биде и вечерашното отварање на изложбата по повод овој голем јубилеј. Посебно сум горд што град Скопје има една ваква институција, која што со својата дејност и работење вклучува повеќе компоненти: археологија, етнологија, историја, историја на уметноста и архитектура, остварува богата научно-истражувачка дејност и врши собирање, чување, заштита и презентација на музејски материјал. Денес е мигот кога вреди да ја споменеме меѓународната активност на нашиот музеј. Во овие сали публиката имала можност да ги види делата на Дейвид Хокни, Марина Абрамовиќ, Олја Иваницки, големата изложба на германскиот експресионизам, богатството на Романови, а пак наши изложби гостувале во Јапонија, Англија, Германија, Романија, Турција, Грција. Исто така, музеот од 2004 година па наваму е носител на македонскиот павилјон на престижното Венециско биенале, беше учесник на Експото во Лисабон во 1998 година, а за посебна пофалба е минатогодишното учество на големата изложба на престижниот МОМА во Њу Йорк. Ова е доказ дека Музеот на град Скопје, и тоа како ја оправдува и ја потврдува својата мисија и визија и претставува значајна алка во заштитата, промоцијата и презентацијата на нашето културно наследство. Оваа монографија која што денес ја презентираме е по повод 70 години од основањето на музеот и истата ќе осведочи и ќе потврдува што сè овој музеј во изминативе 70 години бил. Сосема на крај, дозволете ми по повод јубилејот, и нема веројатно и подобар момент и подобар мотив и подобар начин да се одбележи 70 години од постоење на Музеј на град Скопје. За некаде отприлика еден месец, градот Скопје со инвестиција вредна од околу 1 милион евра ќе започне со целосна реконструкција на овој музеј, да блесне овој објект во полниот сјај, со цел сето ова богатство кое што го имаме овдека да биде презентирано на многу, многу поубав начин отколку тоа што досега беше. Јас очекувам дека септември, октомври, кога ќе го реотвориме обновениот музеј, и скопјани, меѓутоа и културната јавност и во регионот и во Европа ќе биде изненадена и воодушевена од новиот изглед на Музејот на град Скопје. Благодарам, честит нека ни е денот.